драги деца, и аз съм Зоран Зогравски, по професия часовничар. Или како што порано го викале садчија. А што е тоа садчија? Тоа е занаат преку кој се одржуваат и поправаат часовниците. Јас овој занаат го имам научено од мојот татко, кој исто он го научил од постариот брат. Јас, како и мојот татко, занаетот го имам учено уште од мали. Како мал му помагав на татко ми и полека ги откривав тајните на овој занаат. За изучување на садчискиот занаат треба стрпление, доста труд и време, и љубов кон работата. Часовникот е направа за мерење на времето. Од како постои човекот, времето се мери на најразлични начини. Со почетокот на првите цивилизации почнува да се изработува најразлични направи за мерење на времето. Древните народи времето го мереле со сончеви и со песочни часовници. Подоцна со развојот на науката и техниката почнува да се изработува различни механизми и се изработува, кои се скопувале во целина и така се мерело времето. По тој пат се дошло до принцип на работа со изработување од различни метали или гури, а највеќе од месин, кој се покажал како најпогоден за изработка на механизмот. Од тогаш до денес, главно се изработуваат саати со месинг, со ист принцип на работа. Со таа разлика што во почетокот биле со тегови, а подоцна со федери. Денес, со развојот на технологијата, се изработуваат сосема поинакви саати, со примена на најразлични методи, дигитали,
кварцни, атомски и така натаму. Првиот цаат бил од дрво, така да метални лагери имал и на принцип на тек. Еден часовник главно се состои од федер, спирала, од повеќе зопчаници, колца, бројчаник, сказалки и кутија во која е се сместено. Најголем број од сатите се навиваат рачно или со клуч.
нашиот занаат има еден најголемата традиција. И што е испаднато во Велес, мислам, што се излезени мајстори, повеќе се од таткото мој. Таткото беше еден од најстарите сачи во Велес. Јас уште како дете сум учел кај татко ми, сум имал љубов спрема тој занаат, затоа оти немало и школи, исклучиво сучело само кај стари мајстори. Татко ми уште како деца не привикнал да занаатот ние сме го работели и дома исто. Имам брат постар и он го знае занаатот, ако работи сега како професор, и он го знае исто занаатот. Така да целата наша фамилија ориентирана е на тој занаат. Инако во нашата фамилија занаатот се пренесува од колено на колено. Веќе стотини години. Татко ми го научил од неговиот татко. Јас од татко ми и сега е ред да им го пренесам на моите синови, кои студираат, а го знаат занаатот. И се надевам дека и тие ќе го пренесат на новите генерации. Да пойдат.